Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев ги реализира ветувањата дадени пред граѓаните. Ги реализира мерките и политиките што обезбедуваат подобри услови за работа на работниците. Владата го усвои предлог законот за работните односи, со чии измени недела ќе биде ден за неделен одмор од 1 октомври оваа година. Сега тој треба да влезе во собраниска процедура. Измените на законот, кои се изработени со учество на сите партнери во социјалниот дијалог, предвидуваат недела да биде ден на неделен одмор за сите работници, освен за дел од работниците во дејностите каде работниот процес не може да биде прекинат. Но овие работници за својата работа во недела ќе добиваат дневница повисока за најмалку 50% од редовната дневница, а дополнително ќе добијат и слободен ден, што ќе го користат во наредните 7 дена. Според направените анализи, со овие измени, недела ќе биде ден за одмор за над 92% од работниците во државата. Истовремено, со измените на Законот за трговија, за вработените во трговијата предвидена е двојна дневница и слободен ден, бидејќи се работи за дејност која не може да се прекине. Спроведувањето на законот ќе биде под контрола на Државниот инспекторат за труд, а оние кои нема да го почитуваат ќе се соочат со забрана за работа од 15 дена и прекршочен платен налог. Почитувани, работниците се двигател на секоја економија. Како Социјалдемократска партија, постојано сме посветени на унапредувањето на работничките права и условите за работа на работниците. Продолжуваме со реализација на мерки и политики што носат придобивки за граѓаните, за економијата, за државата. Ви благодарам.